Мерките ученичка и есенска потрошувачка кошничка ги даваат очекуваните резултати. Као одредени производи, посебно кај житариците, има намалување на цените за повеќе од 10%. Дури 30% поевтино се продаваат и училишните прибори. Според премиерот Мицкоски, одредени маркети ги спочитувале одредбите, но имало и трговци кои манипулирале со цените. Во моментот инфлацијата е 2,2%. Тоа е голема заштеда за граѓаните. Тоа што исто така влијае на стандардот, ќе ми дозволите исто така да кажам дека стапката на инфлација е во месец август 2,2%. Не така одамна, пред една година, стапката на инфлација беше и повеќе од 20%. Тоа беше директен удар во стандардот на граѓаните. Значи, сега имаме ниски цени, инфлација која што е најдобра во регионот и една најдобрите во Европа, и уште повеќе ќе правиме, ќе носиме мерки и политики за да ја спуштиме уште подоле инфлацијата. Сеќавате, претходната влада кажуваше дека инфлацијата е увезена, иако таа во тој момент беше два пати повисока од Европската унија инфлацијата. Во меѓувреме инспекциските служби се на терен, контролираат дали маркетите и останатите трговци ги почитуваат одредбите од Законот за нефер трговски практики. Првите три месеци, односно до нова година, ќе има само опомени, а потоа Комисијата за заштита на конкуренција ќе започне со санкции. Казните може да достигнат и до 20.000 евра за трговците на мало. Препорака е да ги почитуваат договорите и законот, а индиректно преку регулирањето на односот на производителите и добавувачите со трговците, ќе имаме индиректно намалување дополнително на цените кое се очекува негде средината, почеток и средината на ноември месец да паднат цените во одреден процент. Законот за нефер трговски практики со кој повеќе од 2500 земјоделски прехранбени производи добија ограничена маржа до 10%, беше донесен во март годинава. Трговците и добавувачите имаа рок од 6 месеци да ги усогласат договорите. Со новиот закон не се регулира маржата, туку се забрануваат дополнителните трошоци.